Амел Ивановска, Средно обштинско училище Лјупчо Сантов Кочани, втора година. Најпрви со овој бел мантил на мене, да ги подсетам сите во држава што го носат истиот на првото нешто што го направиле пред да стапат на должност. Во часот кога стапувам меѓу членовите на лекарската професија, свечено се обврзувам дека својот живот ќе го ставам во служба на хуманоста, својата професија ќе извршувам совесно и достоинствено. Мала изјава со големи морални вредности во неа, во кои лежат основите на медицината и хуманоста. Хуманоста! Единствена причина поради која што зборувам нови ораторски вечери пред сите вас е поради едно моје дадено ветување. Да, му ветив на татко ми минатата година додека лежеше безнадежно во постела. Му реко, татко, ти ветувам дека ќе застана на говорница и на сите ќе раскажам нашата приказна за тоа колку е само тешка борбата со оваа подмолна болест во името на сите оние кои изгубиле свој близок, но немаат храброст јавно да проспорат. Јавам ова вечер пред сите вас. Повеќето сте дојдени да ги слушнете своите најблиски. Овде се родители, браќа, сестри, пријатели. Сите сте во исчекување на нашите бунтовнички говори. Па така, овде и мајка ми. Но за разлика од повеќето од вас, таа е обвиена во црно од својот прерано починат сопруг, мојот татко. А токму причината за загубата на мојот татко е темата на мојот вечерашен говор. Сега, гледајќи низ редовиве, забележувам дека не се сите тук. Некој фали. Затоа јас вечерва издвоив значајно столче за најдобрата личност. За татко ми, кој остави душата во мој верате, гледајќи ме во очи, се мајки го последниот здив. Почитувани, сте се запрашале ли барам еднаш колку чини човечкиот живот? Во чии раци се нашите животи? За жал, ова беа прашањата кои се вртаа во глава на едно 15 годишно девојче, додека за последен пат се збогував со мојот татко. Само јас и сличните како мене знаат какво е чувството. Те боли, те рече како се остар жилет однатре. Знаеш дека си немокен, знаеш дека подмолната болест е посилниот противник во рингот наречен живот. Но сепак го гледаш јадниот како се бори во постела, верува во моките на лекот, верува во луѓето во бел мантил. На крај, битката е изгубена. Изгубена е празнината, те боли, а отсутството те убива. Тама, кога почнуваш да се привикнуваш на празнината која ќе трае за секогаш, како громот, ведро, небо, скандал, онкологија, ти се враќа едно непријатно сеќавање од тежок период од твојот живот. Ти се враќаат слики од клиника, слики од болничка постела, слики на кои немокни луѓе лежат во болничките кревети, а покрај нив луѓе во бело им го даваат лекот. Ти се враќаат на словите од вестници за скапи терапии. Ја продал нивата за да оди на лекување. Го продале домот за лекување на нивното дете. Ти се враќа сеќавање на твоите најблиски седнати во една соба, како го броите и последниот денар само за да го купите лекот кој може би живот значил. Пак се прашувате, колку чини само човечкиот живот? Најнаш ви обзема немир, ви обзема бес, ви доаѓа чувство на гадење од собствената држава. Физиолошки раствор. Замислете физиолошки раствор. Луѓе кои ви беа единствена надеж, ја продале надежта на болните за крз златници. Сега вам, скриени под белиот мантил сатани, вам ви се обраќам. Знаете ли колку боли, гледајќи го вашиот родител, како умира во вашите раце? Знаете ли колку боли само последното спокување? Знаете ли колку боли да го гледате татко си како лесози пред вас, последната личност за која би помислили дека ќе видите како плаче во собствената немот? Не знаете. Кога би знаеле, никогаш не би направиле такво нешто. Почитувани, мојата приказна не е единствена.
Затоа го правам ова. Го правам ова за него и за сите оние кои што молчат во ово општество. Доста е. Доста е, луѓе, да бидеме само неми сведоци за она што се случува околу нас. Денес јас го изгубив мојот татко. Ти го изгуби твојот брат, а вие ја изгубивте вашата мајка. Сите заедно ја изгубивме човечноста. Ако сега не се обединиме како човечки бити, а не застанеме нови човечки неморал и дивење, утре ќе биде некој друг. Може би ќе бидам јас, а може би ќе биде вашето дете. Јас мислам дека крајно време е да престанеме да коментираме гласно по приватни забави, а да шепотиме во јавноста. Крајно време е да престанеме да ги лечиме луѓето со пораки, а да го плаќаме луксузот на функционерите со државни пари. За жал, грешките на денешно во неморално општество ги плативме со животите на нашите најблиски. Ако јас... дете со моиве 16 години, можев да застанам овде со еден родител, да ви се одважам да говорам пред вас ова, можете и вие. Ви повикувам, станете, смелете се, бидете луѓе. Ви благодарам.